така одрежи ја го добијам на Горан Илиевски. Добро утро, сепак телефонски ќе се слушнеме поради технички проблеми со Zoom платформата, но ќе бидеме малку пократки од планираното. Господин Илиевски, какви се состојбите во Србија, кога е во прашање донацијата на вакцини кон нашата држава? Последно е што прочитавме е дека Брнабич изјавила дека поточно изјавила им даваме вакцини, но тие не се подготвени да ги земат. Што велат српските власти? Добро утро, пред се. Мислам дека ова помош ќе се реализира многу брзо, затоа што објасне тоа која е процедура, која не е кочиме ми, него Pfizer кој сака да овластено представник биде тоа кој се регистрира вакцината и тие пречки технички мора да бидат отклонети. Нас многу ни значи ова помош од Србија, бидејќи мораме што побрзо да пристапиме кон вакцинисање на народот во Македонија. Многу ни значи искуство кое Србија веќе го има. Еве ми е, да ви кажам, мајка ми пред 3 дена денеска веќе отиде на вакцинација. Така да системот кој го уведе Србија со Е-управа, електронско пријавување, до сега се покажа функционален и функционира. 400.000 луѓе веќе се пријавени за вакцинисање и ние можеме таков сличен систем да примениме и во Македонија. Благодарни сме за ова помош што е покажа Србија и мислиме дека тоа ќе биде еден голем пресврт во односите со Србија, дека ова е искрено и да ова донација, не е донација, ми ја се платиме, али ова помош од 8.000 вакцини ќе биде многу значајна за Македонија. Што пре мора да се влезе во системот со вакцинација, бидејќи системот на COVAX вчера многу го критикува во Србија, лично министерот за здравство, рече да Србија не полага никакви надежи во COVAX системот, кој ипак е препорачан и ние се оправдано уздавме дека преку COVAX системот ќе добиеме што побрзо вакцини. Левски, споменавте дека луѓе се пријавуваат електронски за тестирањето. Каква е целата процедура? И уште едно важно прашање, бидејќи од оно што го слушаме од медиумите, дека Србија има повеќе од една вакцина, ја има и руската, така што можете ли вие, граѓаните, да бирате која вакцина ќе ја примите? Тоа е многу добро. Во електронската сама пријава може да се изјасни дали сакате одредена вакцина или прва достапна. Многу луѓе бираат вакцина, а многу и се согласуваат да прва достапна вакцина без оглед која е пристапат на вакцинирање. Тој систем мора да го примени и Македонија. Дефинитивно не можеме да чекаме и да се слониме на Pfizer кој тренутно има некои проблеми и во производство и на народот едноставно тука мораме медицински тимови да се координираат повеќе со Србија и да пренесат искуство кое кој имаат во Србија, бидејќи Србија заиста во овој момент успешно веќе спроведува 80.000 луѓе веќе се вакцинирани во Србија. На почетокот на кризата српските власти беа на големо критикувани од оно што можам да го забележам од српските медиуми или барем дел од нив. Се променили малку таа слика со оглед на фактот дека е Србија една од првите во на Балканот кои ја донесе вакцината. Србија е во тој поглед на една привилегирана позиција зашто не е членка на Европска унија и има добри односи исто истокот исто западот. Веројте ве ноќеска сазнавме дека прва земја од Европска унија која ќе прифати руската вакцина е Унгарија. И така да ние мораме да по секоја цел начиниме вакцините да бидат достапни од сите производители. Тешко да се реализира во Америка да се добие кинеска или руска вакцина, али ми едноставно сега кога видовме да COVAX системот не функционира онако како треба, мораме да се снаоѓаме и поздравам снаоѓање на нашиот тим што кај нас ипак се слуша струката, медицинска струка која се за сега успешно справува со оваа пандемија. Очекувавте ли Србија да биде првата држава соседна која ќе излезе на помош на Македонија, иако првичните најави беше дека кај нас вакцината ќе биде дистрибуирана преку соседна Бугарија? Па очекувавме од Србија. Помош Србија и помогна и на Хрватска и го поздравуваме, иако сте политички супротставени со моменталната власт во Србија, ми е како политичка партија на Македонци во Србија, поради минатите потези кои не беа баш за похвалба кога е повлекува амбасадата, кога има некоректни изјави кон Македонија, така да веруваме дека ова ќе биде пресврт и да се започнеме во оваа криза заедно да настапуваме.
Исто би сакал сега да се активира и мини Шенген, каде што по-лесно ќе дојдеме до вакцини ако настапуваме и преко 20 милиони народ, така да една идеја за Србија е да го покрене и мини Шенген во борбата со оваа здравствена криза која го зафати целиот свет. Горан Илиевски, за жал не ни остана многу време онолку колку што планиравме за разговор, но повторно ќе ве вклучиме во некоја од наредните емисии на утренски брифинг. Благодарам за овие кратки информации, секако се слушаме во текот на наредната недела. Благодарам, пријатен ден.